Во строго заштитеното подрачје на Галичица и тоа низ целата територија на Националниот парк има над 1000 нелегално изградени викенд куќи. Урбанизацијата е најголема закана за природните вредности на паркот, но не само за неговите ресурси, туку и за статусот на град на листата на УНЕСКО. Отворено укажуваат од управата на паркот. Ние во Охрид ќе треба да расчистиме, сакаме да сме на листата на УНЕСКО и да го управуваме подрачјето според препораките на меѓународните организации, или не сакаме. Тоа е наша одлука, никој не тера со сила. Без влакно на јазик порачуваат од јавната установа. Ви тврдам дека поголема закана за природните вредности на паркот и урбанизацијата отколку бесправната сеча. И во сите случаи кога имало бесправна градба и узурпација на државен имот, ние, нашиот чекор сме го направиле. Сме поднесле до правобранителот да превземит мерки, до градежна инспекција да го сруши бесправно изградениот објект. По ниедна не е постапено. По ниедна. Досега, јавната установа има добиено 450 барања за легализација на бесправно изградени објекти, вели Бојаджи, но ние, додава, не сме дале позитивно мислење за да се гради во рамките на заштитеното подрачје. Без да се земе во предвид ставот на јавната установа, согласност даваат ресорните министерства. Еден од најголемите проблеми на Националниот парк Галичица, но и на Охрид, како град на листата на УНЕСКО, како светско природно и културно наследство, е урбанизацијата. Значи, ако заради нешто не ставят на листа на загрозено, односно светско наследство загрозено, ќе видите урбанизацијата. И мораме да собериме доволно сила да се справиме со бесправната градба и узурпацијата на земјиште собственост на Република Македонија. Со над 22.000 хектари територијата на паркот се протега на две општини, Охрид и Ресен. Во границите на паркот има 18 села, од кои 14 во Охрид и 4 во Ресенско. Планината Галичица статусот на национален парк го доби пред 60 години.